Станува збор за Pyramid Building Solutions, очигледно фаворит за добивање тендери по општините под контрола на ДПМНЕ. Од 2022 година, периодот од минатите локални избори, до денеска, оваа фирма во општините под контрола на ДПМНЕ има добиено 51 тендер. 51 тендер вредни ни помалку ни повеќе 16 милиони евра. Едни исти омилени фирми, блиски до ДПМНЕ, добиваат милионски тендери за многу краток период, кои не можат да се добројат. Само од општина Аеродром оваа фирма добила 22 тендери, од општина Гази Баба 10, но и од општина Ѓорче Петров, Прилеп, Битола, Гевгелија, секаде каде градоначалниците се или биле од редовите на ДПМНЕ.